амбасадор Ангелов и исто така иstražuvaana беше бугарскиот консул дека во Битола Димитар Иванов. Таа вели дека верува во истражните органи и дека не смета дека овој инцидент може да ги наруши односите меѓу двете земји. Повеќе од изјавата на Генчевска. Което ме увери началника на полицията в Битоля, че са взети всички мерки на ниво дежурен прокурор, криминалисти и в най-скоро време ще дадат резултати. Надяваме се вече на действията на съда, за да има окончателна присъда на извършител. Верувате во нашите истражни органи во обвинителството и полицията дека ќе завршат работата? Убеден съм, че ще свършат и очаквам бързо производство и обвинителна присъда. Дали може пожарот да се протолкува како провокација од бугарска страна? Никога. Никога от българска страна. Министерке за ветото, утре имавте и сред вас с министера за външните работи Бујар Османи. Какви се односите меѓу двете земји? Продължаваме наистина много конструктивен диалог. Наложи се да изляза от срещата с Бујар Османи. Сега се връщам пак, продължаваме. Мисля, че ще се договориме по нещата, които трябва да се свършат от страна на Република Северна Македония, да бъде изпълнен договор. Нема да ги наруши односите инцидентот помеѓу Македонија и Бугарија и степенот до кој сме стигнати во моментот? Не, няма да ги наруши, но това ще бъде едно доказателство от Република Северна Македония, че наистина се полагат усилия за борба и противодействие на говора на омраза. Professor Server, how should Macedonia position itself toward the Bulgarian demands? And do you think that this is in contradiction with U.S. interests in the region? Yes, I think the Americans want to see Macedonia in the EU. They want to see Albania making progress as well. They want to get this over with. And it inherently takes a long time because EU requirements are very elaborate and difficult to fulfill. But, the Balkans countries, are like bicycles. If you don't keep them moving forward, they fall over. So you need progress, and the Bulgarians are blocking progress. How can the United States help lift the Bulgarian veto, and what is your comment about the information that French President Macron was proposing to put all the Bulgarian demands into the negotiating framework? Even if the United States were a member, its influence on the question would be limited because in the end, each country has a veto on accession. But I think it's fair to say the Americans have been working hard to pressure the Bulgarians. I hope what you've said about Macron is not true, but I can picture that the Americans would be unhappy with that too and try to pressure the French. Do you think that the Bulgarian demands are insulting towards Macedonians, and should someone negotiate about one's identity? Yes, it's insulting because people are entitled to have their own identity. What I am is what I decide I am, not only what you want to insist that I am. But does that mean you don't negotiate at all? No. I mean, look, it was a mistake, perhaps, for Macedonia to resist as long as it did the formal change of name to North Macedonia. I mean, the agreement has a provision that says I can call it anything I want because I'm not an official. So talking with you, and I'm imagining this is true for every citizen of Macedonia as well as most citizens of the United States who refer to Macedonia, we talk about Macedonia. I talk about North Macedonia when we're talking about EU accession or NATO membership. That was an identity question as well, but you negotiated, I think, quite successfully. I think it's a fine agreement. So I don't think there's anything wrong with negotiating on identity questions.
they can be solved. They are not zero-sum questions, as the Bulgarians would like to portray it. It's just not true. I mean, if you claim to be Macedonians and not Bulgarians, I have to respect that. And Bulgarians will have to respect it too. И крајните минути да ги искористиме со прилогот за задушница, односно духовден, како што имаме 3 дена ние Божик, исто така 3 дена Великден, така да за мртвите духовден им е како Великден на мртвите, значи 3 дена е недела, понеделник и вторник, да чееме. Има една стара народна дека човекот умира 2 пати. Еднаш кога физички заминува од овој свет и втор пат кога никој веќе нема да го споменува. Задушница е еден од 3 дена на црквата во кои живите се молат да им бидат простени гревовите на покојниците со принесување на символични дарови во вино, пченица и лепче. Се верувало дека заборувањето на душите на покојните може да предизвика суши, поплави, немаштија, болести и други несреќи. Кај народот постојат 2 примарни пролетни и есенски задушници. По задушница е обичајот духови, празникот кога живите им одаваат почит на мртвите и бдеат преку ноќ на гробовите. Задушница, денот пред духовден, е неработен ден за граѓаните од православна вероисповед. Обичаите на задушница се символични. Со принесувањето на дарот символично се представува бесмртноста на човековата душа. Се носи вино, пченица и лепче. Виното ја представува крвта Христова, лебот е телото Христово. Пченицата е символ на воскресението, додека житото не скапе, не може повторно да никне. Така и човекот не може да воскресне додека не умре. Над гробот се палат цвеки. Тие го символизираат Царството Божјо, зашто тоа е секогаш светло. Палејќи ја свеќата, луѓето се молат душата на мртвиот секогаш да биде во близина на Божјата светлост. За духовден кај народот низ вековите се вмрежало верувањето дека на духовден се симнуваат душите на мртвите, но црквата вели нешто друго. Овој ден не е посветен на мртвите. Духовден е роден ден на црквата. На овој ден во Ерусалим Светиот Дух слегол над апостолите. Свети Петар одржал говор пред на собраниот народ и го проповедал словото Христово, бидејќи се работи за слегување на Светиот Дух подоцна православниот народ. Тоа го поврзал со слегувањето на душата на покојникот, мислејќи дека е исто настанал обичајот да се оди на гробишта и на овој ден. Традиционално на духовден гробиштата се посетуваат навечер и се седи до утрото. Народот верува дека таа ноќ ќе слезе душата на покојниот и ќе даде некаков знак. Народните обичаи велат дека на духовден се разменуваат бардиња за вода. Светиот Дух се споредува со живата вода. Оттаму и овој обичај е многу близок до христијанските верувања. Во поново време на гробовите се разменуваат помодерни предмети за пиење вода, како што се украсните чаши. При раздавањето се кажуваат молитви за спокој на душата на покојникот. Во Македонија обичаите за духовден се разликуваат од место до место. Во некои краишта воопшто не се оди навечер на гробишта. Дента гробовите се покриваат со лисја од орев. Оревот е символ на пламените јазици со кои се представува благодатта Божја, а шуштењето на оревовото лисје го символизира слегувањето на Светиот Дух над апостолите. На духовден црковните свештеници не пеат на гробовите. Овој ден е Господски празник, празник на радоста. Животот не завршува со смртта. На 3 задушници во годината, Великденската, Духовденската и Митровденската, се молиме за проштевање на гребовите на мртвите кои можеби се во пеколот, оти тие самите не може да измолат прошка. Како и да е, нашите жени и нивните семејства се спремаат неколку дена пред овој празник. Се купува се што треба за раздавките, а обавезно нешто грнено или стакнено во кое се подава за душа на умрените. Обавезно се присутни црешите и ореовите лисја. Majka nema, te che treba dare, silna ljubov che go prati, večno che montraje. Koji majka ima, sreće treba dare, dete svoje da se svaka samo ta znaje. Ti si majko besmrtna, i vo dobro i vo lošo, mene si mi potrebna.
koji majka nema, plače da se vrati, ljubovara nigde nema, Boga tabom vrati. Koji majka nema, plače da se vrati, ljubovara nigde nema, Boga tabom vrati. Ti si majko besmrtna, i vo dobro i vo lošo, mene si mi potrebna. Aj, majko ti si majko besmrtna, i vo dobro i vo lošo, mene si mi potrebna. Majko besmrtna, i vo dobro i vo lošo, mene si mi potrebna. Aj, majko ti si majko besmrtna, i vo dobro i vo lošo, mene si mi potrebna. Не заборавете дека задушница е во сабота, а да спомнам дека од 17 јуни покрај неделнава програма што имаме овде на радио, на YouTube исто ќе имаме сите вие кои можете да отворите на YouTube под The Voice of Macedonia од 8 часот навечер, значи секој петок од 8 часот навечер ќе имаме и друга програма. Инаку последните минути од вечерашнава наша емисија нека бидат зборовите во знак на благодарност, но со желба да не слушате идната недела од 6 часот навечер на 101,3 FM, кога ќе дадеме профил за нашиот сонародник Драги Стојковски. Но, истовремено, ако вашиот уредник и водител на Глас од Македонија сака истовремено и да ви се заблагодари, како што реков, но и да ви пожели добра и пријатна вечер. Пријатна вечер, почитувани слушатели.